Прце ме најде денес. Преку посредник. Најискрено. Ме поканил вечер у кафана една да идеме, овој, да се запознаеме. Прце, бе! Секунда, ѕвони некој. Секунда. Секунда. Така што ете, ќе имам шанса Прце, нашиот најпопуларен аутомеханичар и местач на клими, да го запознаам уживо. Овај, тоа е една работа, веројатно ќе има пригодна фотографија од свечениот настан, ова. Инаку се приклучувам на сите оние кои што бараат остра казна за пратеникот од Левица кој усмрти младо дете пешак и тешко повреди негова пријателка, другарка, шо и да е. Веројатно тој да беше некој пратеник на ВМРО, до сега Левица и со дрвје, со камења ќе правеше шесто теории на заговор и така натаму и така натаму. Не знам колку бил алкохолизиран возачот, пратеникот, викаа дека бил, но треба, ја мислам, да се следи судската пракса која што до сега се воспостави со остри казни за таквите дела, тешки по животот, овој, опасни по животот на пешаците. Оти треба секако да се воведе ред, доста ни од такви банални трагедии, би рекол, ради неодговорни возачи кои што во состојба на, не знам, на интоксицираност, у состојба на не знам какви употреба на алкохол, дроги, ова, седнуваат зад волан и возат безобзирно на нашите, овие, патишта. Значи, сите се надеваме дека доколку се утврди вината, дека има сите тие отежнителни околности, дека ќе биде постапено како во претходните два случаи и дека ќе добие тешка казна. Нормално тоа оставаме на нашето обвинителство, нели, и на судовите. Пред крај на година ви посакувам, нели, да имате убави празници, да успеете да изнакупите све што има у маркет. Отворете фрижидер, може нешто ми се прекинува. Секогаш фали нешто. Секогаш до 11, до 23 часот. Немојте да, интернет, слаба врска. Ова стварно човек да посака трева да пасе за Нова година. Очу му се одмилуе све кој ќе влезе у маркет. А тоа е, не знам како да ви кажам. Овај, битката на реката Квај. Битката за ранетите. Битката за Иво Џима, гомна да јадат. Тоа е, бре. Фали уште само некој, не знам, да влезе некој нервозен, овака, некој нервозен потрошувач и само овака бомба да активира. Бум! Ај, чао! Ама тоа е, тоа е. Ние сме такви Балканци, хистерични по природа, како што не прави страшно хистерични тагата, така и радоста и празниците не прават страшно хистерични, дури смртоносно хистерични. У стање сме да потепаме све живо, за да си го обезбедиме задоволството. Полна трпеза, е сега колку е полна, со јајце! Јајца, бе, тоа е јајца, ко кавијар да е, ко лосос да се. Ко икра да е, јајце од кокошка. А, кошта тоа, брате, кошта. Нема. Ништо денес нема ефтино. Ништо. Животот е скап, затоа што вреди. Што мислевте вие, ко до пред 30 години? Едно јајце 5 денари, 2 денари. Бурек 30 денари. Нема више, бе. Европа е пред нас. Ни се нуди. Старата дама со тоа цицките вака ни се нуди, кога јаги ни се нуди. Ништо. Ви посакувам убави празници, све да изедете до 15 јануари. Бришка, ништо да не остане. 15-ти, кој ќе го отворите фрижидерот, празен да биде. И пак у офанзива. Од 15-ти натака да се преживее, ако, мислам, ако ви остане пари, нешто, зависи кој колку јајца ќе купи. Јајца. Еј, ми текна на еден збор, одамна го немам употребено, ми нема паднато на памет. Месо. Месо. Еј, од кога го немам овој збор чуено, месо. Шо беше месо, некој му текнуе месо, шо беше? Месо. Познато ми звучи. Нема везе. Ви посакувам на сите поише памет у глава, у нареднава, у новава година. Се надевам дека ќе тргнеме по нагорна линија, дека ќе се снајдеме и без Европа и тие срања, дека самите ќе си направиме стабилна и убава држава. Ај, чао, убави празници. Една девојка, она ме блокираше таму на Инстаграм, не е битно. Она вика: „Ете, земете и купете и пробајте ги сладоледите од марката на Диор, на Бертилјон.“ За тие што не знаат, Бертилјон е стара француска фирма за производство на сладоледи. Имаат сладоледи за сечиј вкус. Имаат и водени сладоледи за вас, сиротите, што немате да платите. А имаат и пистачио или Дубаи шоколад за таквите луксузни личности како што сум јас. Ама од кај да знаете, бе? Вие од пиперка друго не сте виделе. Тоа е. И тука доаѓа ова, у новата реклама Зоран Заев и вика: „Е, бе, зашо не? Треба ли пиперче да направат сладолед? Па зашо не? Е, бе, да се залуте народот, не е сѐ благо.“ Јас сам први пут лизао сладолед кад сам се први пут љубио у Јелена од Горњи Милановац. Онда сам го дао и моје стапче да полиже. А онда и он пуно лизао по Србима и Бугарима и Грцима, ама тоа е друг муабет.